беше моја желба да ги посетам полицајците овде во полициска станица Мазрча, да ги видиме условите во кои што работат, да видиме дали се соочуваат со одредени проблеми, заради тоа што едно е да седите во канцеларија и да ги добивате информациите, друго да дојдете и да поразговарате директно со нив, и тоа беше моја задача, според моја оценка. Второ, сакам и на вас да ви се заблагодарам што имаме можност да преку медиумите ја пренесеме состојбата. Имаат сериозен проблем полицајците кои што ги истакнаа во делот на начинот на сменското работење и тука ќе мораме да побараме начин заедно со Министерството за труд и социјална политика да изнајдеме решение за овој проблем, додека другите проблеми кои што се однесуваат на подобрувањето на условите за престој овде во полициската станица, веднаш тоа што ќе може Министерство за внатрешни работи да обезбеди одредени средства кои што им се потребни на полицајците, тоа мораме да го направиме се со цел да им овозможиме подобри услови за престој и работа на полицајците во полициска станица Мазрача. Целта на посетата е да ги согледам сите овие потреби на нив и да преземеме соодветни мерки, тоа е едната цел, и втората цел, моето доаѓање, значи одавање на едно признание и поддршка за тоа што го прават за чувањето на државната граница на Република Македонија во едни вакви тешки околности и услови.